Заев за законот за јазиците, нема да има двојазичност на сите институции. ВМРО ДПМН критикува СДСМ се брани, донесени 7 закони по скратена постапка. По 7 години се вратија во просториите на А1, Рамковски и новинарите повторно на Перонаков. Забрана за автомобили на водно, можно е поскапување на цените за паркинг. Информативен магазин на ТВ21, добро вечер. Нема да има двојазичност на сите институции на целата територија на Република Македонија. Законот за јазиците е согласно Уставот и со него само ќе се унапредат некои практични потреби на граѓаните кои досега не им биле возможени, рече денеска премиерот Зоран Заев, одговарајќи на новинарски прашања. Од ВМРО ДПМН го обвинија премиерот дека манипулира со јавноста. Првиот човек пак на собранието во интервју за Српскиот весник Политика вели дека новиот предлог закон за јазиците не ја загрозува унитарноста на државата. Премиерот Зоран Заев, одговарајќи на новинарски прашања, рече дека апсолутно нема да има двојазичност на сите институции на целата територија на Република Македонија. Според него, законот за јазиците е согласно Уставот и со него само ќе се унапредат некои практични потреби на граѓаните кои досега не им биле овозможени. Апсолутно не. Знаете дека законот е согласно Уставот, онаму каде што има практична потреба и Уставот тоа го дозволува, самиот закон е така ќе се реализира. Јас преку законот гледам навистина отстранување на некои потреби кои што досега биле присутни кај граѓаните, а не биле овозможени. Тоа е унапредувањето на употребата на јазиците во Република Македонија и секако како што постојат ансамбли без да се зголемуваат буџетските средства, само ќе биде дефиниран правно формално ансамблот за културата на албанските граѓани. Веднаш по изјавата на Заев реагираше опозицијската партија ВМРО ДПМН. Оттаму вела дека премиерот манипулира со граѓаните кога вели дека нема да има двојазичност на цела територија на државата. Зоран Заев ја лажи и манипулира јавноста за законот за двојазичност. Прво велеше дека тиранската платформа е само во главата на Груевски, а денеска го изработија законот и е пред донесување. Продолжува да ја лажа јавноста дека нема двојазичност на целата територија. Тоа е лага. Со законот за употреба на јазиците не е загрозен унитарниот карактер на Република Македонија, вели претседателот на собранието Талат Џафери. Во интервјуто за Српскиот весник Политика тој истакна дека одржувањето на седниците на албански јазик нема да ја намалат важноста на македонскиот јазик или пак на другите јазици во Македонија. Прашањето за регулирање на употреба на јазикот јасно е утврдено во амандманот 5 од Уставот на Република Македонија и покрај тоа што одредбата е јасна, сепак во одредени ситуации постои тенденција таа да се толкува зависно од интересите на одредени страни. За да се отстрани секоја можност за пристрасно толкување, се намалува потребата за прецизно дефинирање на ова прашање. Пред 5 дена еврокомесарот Хан во текот на неговата посета во Скопје изјави дека законот за јазиците не представува приоритет во пакетот реформи. Хан рече дека за приоритети на власта треба да бидат во областите кои се најважни за добивање на позитивен извештај од Европската унија. Хан истакна дека законите за јазиците е делот од пржинскиот договор и реформите на Прибе. Пратеникот на ВМРО ДПМН Илија Димовски во синокешното гостување во емисијата Клик Плюс на ТВ21 изјави дека предлог законот за употреба на јазиците не произлегува од вистинската потреба на граѓаните, туку според него тоа е потреба на политичките партии за меѓусебни пазарења. Токму на оваа тема се разви жестока дебата меѓу учесниците во емисијата. Дали предлог законот се коси со Уставот и какви се во моментов правата на помалите етнички заедници во Македонија, беа само дел од темите на кои се одвиваше расправата. Законот за употреба на јазиците, онаков како што е предложен, е само манипулативен трик за албанците од страна на владеачката коалиција, смета Илија Димовски од ВМРО ДПМН. Димовски вели на место со предлог законот да се подобри животот на граѓаните, тоа е една обична шминка. Димовски останува на ставот дека предложениот закон е против уставен. Но тој што го пишувал законот, предпоставувам дека макар еден од тие што го пишувале законот бил албанец, заборавил да пише дека лекарствата кои што ги читаат младите наши сограѓанки албанки, кои што се согласувам со господинот Пендаров, се потешко го говорат македонскиот јазик, нема да можат да прочитаат упатство на албански јазик за лек. И затоа јас велам дека овој закон не е плод на потребата на граѓаните, која што не ја негирам дека постои.
Аналитичарот Алајдин Демири во поголемиот дел од емисијата се обидуваше да го долови проблемот со кој се соочуваат граѓаните албанци на Македонија. Според него проблемот датира од далечното минато. Демири вели дека албанците се дискриминирани бидејќи не им е дозволено секаде да го користат мајчиниот јазик. Сега се кренаа сите дуови дека барањето на албанците да го потребат својот јазик, да биде службен, е импонирање, сеење страв, дека македонците мора да знаат. Апсолутно нема врска ова. Законот не е македонец од институцијата. Тој е закон не за употреба на јазик. Тој е закон за уредување на работни односи. Закон за употреба на некои правила и така натаму. За новинарката Мира Костич, која неколку децении го следи работењето на народните избраници во парламентот, законот мора да предвиди употреба на само еден официјален службен јазик. Тврди дека нема ништо против албанскиот јазик, но вери дека треба да се разграничи каде може да се употребуваат сите други јазици, освен македонскиот, кој треба да биде официјален. Сите граѓани на Република Македонија треба да бидат еднакви пред законот. И пред Уставот, и пред Законот, да ги црпат истите права и да имаат исти обврски. Тоа е еднаквост, господине Демири. А употребата на јазикот е дефинитивно право која што секому со раѓање му припаѓа. Тодор Пендаров пак ја истакна загриженоста што младите генерации, особено кај албанската популација, се поретко го зборуваат македонскиот јазик. Иако го изучуваат на училиште, тие тешко, вели се разбираат и комуницираат на македонски. Ако живееме заедно овде, како е можно, например, во Тетово, во Гостивар, Дебар, делумно и Скопје, каде што живеат 20% албанци, негде и многу повеќе од 20, каде што негде живеат може би 20% македонци, деца кои завршиле средно образование не знаат ни збор од другиот јазик. Инаку законот за употребата на јазиците во јавноста и на социјалните мрежи предизвика огромни реакции, особено по исчезнувањето на предлогот од дневниот ред на работењето на собранието, непосредно по заменувањето на еврокомесарот Јоханес Кан, кој напомена дека владата мора да се фокусира на носење на реформски закони. Собранието денеска во рамките на 22-та седница донесе 7 закони по скратена постапка. На дневен ред предлог Законот за пензиско и инвалидско осигурување, Законот за здравствено осигурување, Законот за придонеси, Законот за акцизи, Судски совет, Законот за заштита на сведоци и Законот за Советот за утврдување на факти. Од опозицијата реагираа зошто законите се носат по брза постапка, образложението на власта е дека за дел од нив веќе имало расправа уште кога тие биле во опозиција. Пратениците на власт и опозицијата и денеска во парламентот со спротивставени ставови. По скратена постапка беа донесени 7 закони кои според пратеничката група на СДСМ се од исклучително значење за граѓаните. Но со тоа не се согласуваше пратеникот на опозицијската ВМРО-ДПМН Илија Димовски, кој вели дека носењето на закони без расправа е пракса што оваа владеачка партија гласно ја критикуваа додека беа во опозиција. Бевте многу гласни критичари на секоја скратена постапка во Собранието на Република Македонија. Дури во едно време имавте иницијативи за измена на деловникот за прецизирање на критериумите, еден од колегите клима со главата, кој што е подолго и од вас, господине Тунтев, за прецизирање на критериуми кои закони може да одат по скратена, кои не може, кои може да одат со европско знаме, кои не може да одат. Значи, принципијална е мојата забелешка. И јас не бев критичен. На оваа констатација на Димовски од парламентарното мнозинство возвратија дека законите мора брзо да се усвојат и донесат за да може побрзо да се имплементираат за делот веќе изгласаните закони. Пратеникот на СДСМ Томислав Тунтев изјави дека имало расправа во собранието кога тие биле во опозиција. Овие други ве група на закони кои се однесуваат на од сферата на финансиите, социјалната заштита, се однесуваат сушност на одложување на законските решенија. Значи, се работи за техничка неподготвеност или неприпременост на одредени служби за да ги применуваат законите. Законите се донесени во некој минат период, меѓутоа, од низа објективни причини, не е возможно нивната примена.
И некој денеска пратениците ја усвоја потребата од донесување на седумте закони кои беа на дневниот ред. Предлог законот за пензиско и инвалидско осигурување, законот за здравствено осигурување, законот за придонес, законот за акцизи, законот за судски совет, законот за заштита на сведоци и законот за советот за утврдување на факти. Собранието на Република Македонија вечерва ја почна расправата по предлог законот за именување јавен обвинител на Република Македонија. По образложението на заменик министерот за правда за предлогот Љубомир Јовески да биде нов државен јавен обвинител и по излагањето на пратеникот на ВМРО-ДПМНЕ Илија Димовски, седницата беше прекината и незиното продолжение ќе биде дополнително соопштено. Заменик министерот за правда Оливер Ристовски истакна дека професионалната биографија на Јовески е гаранција за успешно извршување на функцијата јавен обвинител на Република Македонија, пред која, како што рече, во идниот период се наметнуваат големи предизвици. За именување јавен обвинител собранието на Република Македонија одлучува со просто мнозинство од 61 глас. Јавниот обвинител има мандат од 6 години со право на повторно именување. Илија Димовски од ВМРО-ДПМНЕ рече дека начинот на избор на јавен обвинител е дефект во системот и дека се потребни првини реформи во функционирањето на оваа институција, а потоа да се одлучува за кадровски решенија. Министерството за внатрешни работи пронашло 11 чаури од огнено оружје на улицата Лазо Трповски во Чаир, каде синоќа се случи убиство. Од МВР велат дека непознато лице од непосредна близина испукало повеќе куршуми во правецот на возилото со кое се возеле сега веќе починатиот ИА и КЛ, кој се здобил со тешки повреди и се наоѓа на лекување во клиничкиот центар Мајка Тереза. Телото на починатиот е дадено на обдукција, а МВР вели дека истрагата за целосно расчистување е во тек. За сега никој не е приведен. Инцидентот се случи синоќа на улицата Лазо Трповски во Чаир, во близина на маркетот Принц, во 22 часот и 20 минути. 37-годишниот ИА е од село Блаце, а по пукањето починал на лице место. Собственикот на поранешната Ајден телевизија заедно со поранешните новинари и вработени по точно 7 години го посетија објектот каде се наоѓаше првата приватна телевизија во Македонија. Велија Рамковски вели дека се чувствувал побезбедно зад решетки отколку на слобода во, како што вели тој, поранешниот режим. Новинарите кои денеска работат во другите медиумски куќи велат дека со затворањето на Ајден беше обид за цензура на медиумите. На Груевски демократијата! Еве, ова е! Вак изгледа денеска објектот на поранешната телевизија А1 на улица Перонаков, собственикот Велија Рамковски. На истиот ден, кога пред 7 години полицијата упадна во телевизијата, заедно со тогашниот новинарски и технички персонал го посети објектот. Рамковски одржат говор во кој порача дека сите овие години се чувствувал посигурно во затвор, отколку на слобода. Поради како што вели режимот на Груевски. Ајден беше во суштина, во однос на други телевизии беа прикачени. Имаја репер, имаја кон што да се движат. Ја снема Ајден, го снема телевизиски, од новинарски, од бизнис падна. Од 20 милиона евра, падна на 5-6 милиона евра. Кој ќе се сврти бизнисот, нака или власта, или странските фондации, тоа ќе се сврти грбот на гледачот. Ајден беше свртена на гледачот. Затоа бизнисот беше, затоа новинарството беше, затоа што беше независно. Зависија исклучиво од народот. Кој ќе зависиш од народот? Новинарот Боријан Јовановски ја посети неговата канцеларија каде што работел долги години. Го пронајде својот шал и фотографијата од неговата ќерка, кои седеле таму 7 години. Тој е еден од првите новинари кои почнале да работат од самото отварање на телевизијата во 1990 година. Вели дека денеска ќе ги земе касетите и документите, бидејќи не можел да го стори тоа пред 7 години. Се изненадува што све може да преживее. Добро е што преживеавме овие години, иако сакаа да ни ги затворат куќите. Ај што ја затворија телевизијата. Ја бев шокиран што сакаа да ни ги затворат куќите. Дај Боже да Македонија да има медиуми како што беше Ајден, кои ќе бидат вистински објективен посматрач и коректор на она што се случува.
За Александар Чомовски, подобро би било овој објект да се употреби како дом за стари лица или децата без родители, отколку да се уништи на таков начин. Но е факт дека од овде почна падот на Никола Груевски и тоа не само заради гасењето на светлата на Ајден, туку заради тоа што оваа екипа на Ајден се дисперзира на начин со својот професионален интегритет, да се распосла таму каде што тој не можеше да допре со неговата политика на купување на новинарите и на пропагандистичките трикови. Поранешните вработени на Ајден ветија дека секоја година на 25. ноември ќе го постат овој објект за да се подсетат како што велат тие на цензурата од страна на власта. Ранковски денеска ја носеше истата шапка која ја носеше денот кога беше приведен. На прашањето на ТВ 21 дали ќе продолжи со телевизијата Ајден таму каде што застанал, тој накратко одговори да сме живи и здрави. Ранковски во 2010 година беше осуден на 13 годишна затворска казна поради злосторничко здружување и финансиски криминал. Одлежа 7 години, а поради здравствени проблеми годинава беше пуштен на слобода привремено да се лечи. Во август 2011 година Ајден престана да зрачи. Реформите во безбедносните служби се во многу напредна фаза. Избран е третиот модел кој представува аутсорсинг на сите институции. Тајното следење останува директно под контрола на јавното обвинителство, далеко од рацете на политичарите, изјави денеска премиерот Зоран Заев. Одговарајќи на новинарски прашања, Заев нагласи дека моделот е веќе испорачан, односно по сите дебати во ресорното министерство и влада веќе е доставен до собранието. МВР ќе може само со судска наредба да се вклучи во системот за борба против тероризам, екстремизам, радикализам, она што значи заштита на државата. Се што е врзано со корупција, криминал, можности за сомневање е апсолутно под строга контрола на јавното обвинителство, изјави Заев. Мајка со три ќерки останала на улица. Тие се исфрлени од куќата каде што живееле 15 години. Мајката бара од хуманите луѓе да им помогнат што поскоро да најдат место за сместување, за да не останат по улици во студените зимски денови. Со едно кебе се покриени мајката и нејзините три ќерки. Немаат со што да се греат. Имаат грејалка, но таа не работи. Фламуре и Сани од Куманово вели дека пред две недели се развел од нејзиниот сопруг и од тој ден е исфрлена од куќата во која живеела 15 години. За сега тие се сместени во куќата на еден печалбар, но сепак тоа е привремено. Најдоцна за еден месец ќе мора да напуштат и оваа куќа. Мите кркој ме посни јет, ме шкун школ, ме дица шпија вет, му кон тлунтор, школен е дојн шом тетријат, дојн на хат му кон. Се макет се напр шпијата ујаска. Вид шпија од таратон фамилија. Веќе две недели девојчињата не одат во училиште, поради тоа што не знаат каде ќе живеат. Па, кркон, шо, прдж додет, веќе он е ди. Спомундам ти чај, кути чај, скал куште, скал са, напр шпијата убија. Ти еќ курчиш па здијали, еќ, здеј се ќеш ме даш шпијгу. Со солзи во очите не испрати ова семејство со надеж дека некој ќе им излезе во пресет и да им помогне да добијат постојано место за живење. Денеска во близина на спомен куќата на мајка Тереза, впрочем како и секоја сабота, се делеше храна за сиромашните лица. Неколку организации во меѓусебна соработка подготвувале топли оброци за луѓето кои имаат потреба. Меѓу нив беше и Илмија Ахмед Халил, која доброволно подготвува храна за сиромашните лица. Таа вели дека оваа иницијатива ја започнала преку Facebook и упати повик до сите хумани луѓе да се приклучат и да помогнат. Пивете дуа што пак ти ем хуман. Крај две кофту, сајас, а то си мњофин, крајте дин, еде вин, кам филу капак, капак. Филунто ви не дато ќерат. Ка нјерзи си јапим паре, ка нјерзи си јапим ушчим тогач, мо се ме макарона, ме конзерва, ка пјота што нјерзи. Соту не пивети ти пруна нисте ньо, осе ишпрндам афер пако.
Почнувајќи од овој викенд, па секој нареден, но и за време на празниците, ќе има забрана за движење на автомобилите кон водно. Ова е една од мерките на град Скопје за намалување на загадувањето на воздухот. Граѓаните на оваа мерка гледаат позитивна иницијатива, но има и такви кои се против оваа забрана. Стапи на сила забраната за возење на автомобили на водно за време на викендите. Од денеска, секој нареден викенд и државен празник на водно ќе може да се оди само со автобус. Градските власти ја спроведуваат мерката со цел како што вела да се намали загадувањето на воздухот. За дел од граѓаните оваа забрана е за поздравување. Не, денеска со автобус сме, ово обичајно идевме со кола. Денеска си идевме со автобус, како е редот и све супер. Па са не знам дали тоа нешто ќе реши, ама во секој случај добро е, ќе се навикнеме вака да доаѓам. Иначе гужва беше, не беше добро баш со кола која се доаѓа. И овде да се среди да биде чисто, ама и за доле да се мисли во центар. И таму си треба. Сепак не се сите задоволни од оваа мерка на град Скопје. Ова влијае така што ако продолжи неколку недели ние ќе бидеме принудени да ги затвориме нашите објекти, бидејќи не можеме да бидеме рентабилни доколку 140 дена во годината ни е невозможно да работиме. Според мене ова сосема непродуктивна и погрешно наменета мерка. Градоначалникот на град Скопје вели дека со оваа мерка нема целосно да се реши проблемот со загадувањето. Денеска го ослободивме водно од возила. Согласно забраната за движење на возила до средно водно за време на викендите и државните празници, кога како што започнавме и денеска, тука пристигнавме користејќи го јавниот градски превоз, кој што е бесплатен во почетокот на оваа акција. Шилегов исто така истакна дека се предвидува оваа мерка да биде постојана, не само во зимската сезона. Како привремена мерка за намалување на нивото на загадениот воздух, се предвидува и покачување на цените за паркинг. Во деновите на голема загаденост ќе се поскапува паркингот, а ќе се намалува цената на автобускиот билет со цел да луѓето ги стимулираме да го користат јавниот превоз, да ги остават своите возила дома. Забраната за движење со автомобили на водно не важи за полициските возила, возилата на брза помош или возилата кои предходно добиле дозвола. Гледавте информативен магазин, ви благодарам што бевте со нас и ви посакувам пријатна вечер со нашата програма.